85 kilogrami, Magomed Ibragimov protiv Topalidis. И все пак домакинът се отлучи за Александридос, тренерът на Атлас се отлучи за Александридос още еднъж. Атрактивно Ибрагимов в първият настъп, овде пред гръчката публика. Да видим как ќе биде в това борба, но не сумнеме дека повторно ќе покаже още некои. Атрактивен зафат да ги задоволи барем вкусовите на домашните наивачи. Кои няма да жалат, ако нивниот миленик загуби от по-добър нормално. А Ибрагимов е далеко по-квалитетен противник от Александридос. Нови два, вкупно три поени за Ибрагимов. За само 32 секунди борба. Доколко Одисия по планът, би рекол дека гръците повторно няма да може да освоят повече от 5 поени. Но да видим какво ке завършат овие последни три борби, в коя сега го гледаме Ибрагимов, категория 85 кг против Александридис. Има водство от 3:0. Отличен борач е Ибрагимов и нормално тактизира на кой начин да дойде до победата. Така беше и до и на борбите в Радовиш, но най-мал момент му е потребен да изкористи невнимание на противникот. Достави поен, како што е в случая, освои нов поен, 4:0. Нови 2, 6:0. Седомнула, още еден поен за Ибрагимов. Нови 2, 9:0, още еден е потребен и оваа борба ќе завреши со технички туш, почитувани гледачи. На половина сме од оваа борба, 2 минути и 30 секунди преостанува до крајот, а само еден поен му е потребен на Ибрагимов да победи со технички туш. Инако по занимање Ибрагимов, сега и класичен туш. По занимање веројатно војднина, Ибрагимов ќе биде и дипломиран правник. Него му преостановаат уште неколку испити до дипломирањето. Ајте гледате, може да се биде и успешен студент, како и успешен светски познат борач.